Подобрување на работата во училиштата е еден од главните приоритети на општина Карпош. За таа цел промовирана беше стратегија за развој на основното образование за наредните 5 години. Изготвувањето на една ваква петгодишна стратегија за локален развој на основното образование за периодот од 2011 до 2016 година има за цел да ги постави темелите и контурите на еден квалитетен едукативен процес или, како што е нашата главна премиса, да создаде современа, транспарентна, стимулативна и безбедна воспитно-образовна средина со еднакви можности за сите. И ние знаеме дека во реализацијата на оваа наша визија не можеме сами, за тоа ни се потребни и родителите, педагозите, наставниот кадар, човечките ресурси како еден од клучен сегмент во процесот на развојот на системот на образованието е како дел од еден синџир, тоа значи и повисоките инстанции во државата, значи сето тоа ни треба кооперативност, посветеност и разбирање со сите инстанции кои што се вклучени во образованието. Секако дека ни е потребна и поддршка од домашни и од странски инвеститори во финансирање, но и во знаење, во трансфер на знаење, методи и техники во наставата, и како и успешно менаџирање. Ние тие претпоставки ќе ги вградиме во, односно сме вградиле во оваа наша стратегија и секако дека се друго ќе го сработиме со овој конкретен план. Тоа е наша обврска, предизвик, но и задоволство за иднината со кое што треба да се обезбеди во образовниот процес во општина Карпош.